а на Елисавета и дојде времето да роди, и таа роди син. Кога незините соседи и роднини слушнаа дека Господ ја удостоил со својата милост, се радуваа со неа. На осмиот ден дојдоа да го обрезат детето и сакаа да му го дадат името Захарија, по татко му. Но мајка му одговори и рече: «Не, туку ќе се вика Јован». И рекоа: «Никој нема меѓу твоите роднини кој го носи тоа име». И го прашаа со знаци татко му како би сакал да го наречат. Тој побара штичка и ги напиша зборовите. Јован му е името. И сите се зачудија. И веднаш му се отвори устата и јазикот му се разврза и тој прозборе, благословувајќи го Бога. И сите соседи ги обзеде страв и се разгласи за овој настан по целата горска Јудеја. Сите што слушнаа, го зедоа тоа при срце и велеа: «Што ли ќе стане од тоа дете?» И Господовата рака беше со него. А татко му Захарија се исполни со Светиот Дух и пророкуваше, говорејќи: «Нека е благословен Господ, Израилевиот Бог, зашто го посети и го избави својот народ и подигна за нас моќно спасение во домот на својот слуга Давид, како што говореше одамна преку устата на своите свети пророци, дека ќе не спаси од нашите непријатели и од рацете на сите што не мразат, за да покаже милост над нашите татковци и да си спомне за својот свет завет, на заклетвата со која му се заколна на нашиот татко Аврам, дека ќе ни даде избавување од рацете на нашите непријатели без страв да му служиме, во светост и правда пред него во сите денови од нашиот живот. А ти, дете, ќе се наречеш пророк на Севишниот, зашто ќе одиш пред Господовото лице, за да му ги подготвиш неговите патишта и да му дадеш на неговиот народ да го познае спасението преку простување на гревовите. А поради големото милосрдие на нашиот Бог, со кое не посети исток од висините, за да им блесне на оние што седат во темнина и во сенката на смртта и да ги упати нашите нозе по патот на мирот». А детето растеше и крепнеше со духот и беше во пустина до денот кога се покажа пред Израил.